Продолжуваме ние со останатите теми во Македонија наутро и веќе најавено наш соговорник и гостин во минутите до 9 часот, министерот за внатрешни работи, господинот Оливер Спасовски. Доста актуелности и теми со кои што сакаме во следниве минути да отвориме дискусија и да побараме одговори. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Министре, ќе започнеме прво со значењето воопшто на Европската Интерпол конференција што се одржа во Охрид, не само за прв пат во вашиот мандат, туку воопшто за прв пат од постоењето и независноста на Македонија. 50-та поред Македонија беше домаќин на оваа конференција. За нас тоа представуваше и огромна чест и одговорност пред се, заради тоа што го добивме организирањето на 50-та Европска конференција на Интерпол. И точно е ова прв пат се случува во државата. Ретки се приликите, можностите кои можете да ги искористите. Ние се кандидиравме да бидеме земја домаќин и мислам дека најважното нешто од оваа конференција е тоа што на меѓународен план го добива Република Северна Македонија и ние како Министерство за внатрешни работи. Од една страна признание за се она што е постигнато во напредокот на државата, во напредокот на македонската полиција и секако дека огромна промоција на државата. Огромна промоција беше на Охрид, огромна промоција генерално на Македонија. Така. Отворен кабинет е проект што е во фаза на реализација и го спроведувате, информираат и од вашиот кабинет редовно кога сте во посета на некои од полициските станици. Што е всушност, која е крајната цел на целиот овој проект и како оди динамиката на неговото спроведување за сега? Да, вие знаете дека работењето на Министерството за внатрешни работи оди под мотото МВР за граѓаните од моментот кога јас превземав да го раководам Министерството за внатрешни работи до денеска и по тоа мото низа на проекти превземаме кои што значеа подобрување на условите за работа на полициските службеници, градењето на довербата на македонската полиција на граѓаните и така натаму. Ова е проект кој што го започнавме сега, насловен како отворен кабинет, заради тоа што сметавме дека е важно да имаме директни контакти со граѓаните. И ние од највисокото раководство на Министерство за внатрешни работи. Знаете дека во многу градови имате луѓе кои што имаат одредена потреба за да разговараат, да седнат и да разговараат со Министерот за внатрешни работи. Тоа не би можеле сите да си го приуштат да бидат тука во Скопје и токму заради тоа донесовме таква одлука на стручниот колегиум дека ќе влеземе во еден ваков проект во кој што и ќе се приближиме кон граѓаните, непосредно ќе можеме да ги чуеме проблемите, да ги решиме тие проблеми кои што се решли во одреден момент, да поразговараме и расчистиме некои дилеми кои што може би постојат кај граѓаните. Мислам дека е една одлична пракса. Ние до сега одржавме 2 дена отворен кабинет, едниот во Штип, вториот во Струга. Се заблагодарувам на сите граѓани кои што се пријавија и беа дел од тој отворен кабинет и во Штип и во Струга, за одбележување тоа дека мнозинството на граѓани доаѓаат за општи проблеми, не за лични проблеми, како што можеби се ствара перцепција во јавноста дека секој нешто бара за себе. Беше карактеристично што дојдоа и во двата града претседатели на Сдруженија на граѓани, кои што се интересираа за одредена област која што и тие ја покриваат, и секако за општите теми, безбедноста во сообраќајот, безбедноста генерално во општините, во нивното обкружување, како да подобриме, што е тоа што е потребно за да се зголеми безбедноста во сообраќајот, како да пристапуваме кон учениците, училиштата, што би требало да бидат темите на нашите превентивни активности кои што ги имаме и така натаму, одредени информации за тоа како ние сметаме дека треба да поставиме. Така да, ова е една одлична можност да се чуеме и граѓаните да не слушнат нас, да не прашаат, да ни дадат одредена сугестија, да има и одреден коментар кој што
за нас би бил многу користен и добро е тоа што, ние како кабинет поминуваме еден работен ден некаде надвор од Скопје, во обичаеното клише кое што го имаме и едноставно да тоа биде една поголема близина и да пратиме порака дека во суштина само близината, непосредната комуникација ја гради се повеќе довербата. За нас е многу важно да имаме партнерство со граѓаните. Знаете дека формирањето на локалните совети за превенција со локалната самоуправа и така натаму, комуникацијата е еден дел од таква активност која што значи работење со заедницата и градењето на довербата. Ова е само надоврзување на целиот тој процес во рамките на отворањето на институцијата, транспарентноста и доближувањето до граѓаните. Така. Едно подпрашање во контекст на ова, анкети и истражувања релевантни покажуваат висока доверба на луѓето кон МВР. Но тоа се истражувања и анкети. Сега сте и во живо на терен. Дали тоа и во живо на терен може да се почувствува како пулс во однос на бројката на граѓани кои што доаѓаат на овој отворен кабинет? Секако дека ако направиме компарација за тоа како беше МВР како институција, да речеме 2015 година, 2016 кога влего во МВР и како се развиваше во овој период, општа е констатацијата. Вие споменавте, имаме истражувања кои што се работат перманентно од релевантни меѓународни организации кои што го следат целиот тој процес. Имавме една институција која што беше со многу ниска доверба, историски најниска доверба во тоа време и најнетранспарентната институција во државата. Денеска сме една од институциите која што ужива највисока доверба. Секако дека и транспарентноста е една од трите најтранспарентни во институции отвореноста. Тоа е клучот за да можете вие да градите доверба. Инаку, ако погледнеме, например, Светскиот индекс за мир, како институција, како организација која што ги следи трендовите, таа анализира прашања кои што се поврзани со мирот и безбедноста и истражувањата покажаа нивни дека Република Северна Македонија е 36-та земја по безбедност во светот. Дека е најбезбедна држава на овој наш регион. Пред неколку дена имаме исто така во делот на корупцијата, справувањето со корупцијата и така натаму излезе извештај од Transparency Македонија, во која што и таму се гледа еден сериозен исчекор, се повеќе резултати практично ги охрабруваат и институциите и граѓаните таквите резултати во борбата против корупцијата. Тоа е нешто што бара пред се континуирана работа. И овие резултати мора да бидат само мотивација на сите нас, и на раководството, и на полициските службеници. И токму заради ваквите резултати, навистина сакам да се заблагодарам и на сите полициски службеници кои што работат во Министерството, да им одадам признание, и на сите граѓани кои што практично соработуваат со нас, со Министерството, и само преку взаемно партнерство ние можеме да ги постигнеме тие добри резултати кои што ги имаме. И морам исто така да напоменам дека клучната улога во развојот на се тоа што ние го посакуваме, транспарентноста, довербата и така натаму, имате токму вие, медиумите и новинарите, медиумските работници, и за тоа искрено благодарам. Минатата недела се одржи преспа форумот во Струга. Вашето излагање и вашите поенти беа околу проблемите и предизвиците со миграцијата. Да, ние имавме еден панел кој што беше посветен на миграцијата како еден од предизвиците кој што ќе биде во долг период безбедносен предизвик. Исто како што е тероризмот, исто како што е организираниот криминал и секако сајбер криминалот, процесот на миграција или проблемот со миграцијата стартуваше или имаше некаква експанзија во 2015 година, меѓутоа таа не застанува и денеска.
и секако дека ќе продолжи и понатаму. Тоа бара заеднички политики, тоа бара заеднички стратегии како да постапиме сите, бидејќи нема решение на вакви глобални безбедностни предизвици доколку вие како држава самостојно градите одредени политики. Тоа мора да биде и на регионално и на глобално ниво, за да заеднички се справиме практично со проблемот на миграцијата. И тоа беше главниот панел со кој што разговаравме со министрите, шефовите на делегации од целиот наш регион и од представниците на Европската Унија кои што беа тука. Секако дека процесот на справувањето со последиците од миграцијата многу се надгради од тоа што беше во 2015 година, се развија многу политики, се развија многу стандарди по кои што ние сите постапуваме. Знаете дека Frontex договорот почна да се имплементира во Република Северна Македонија. Ние сме првата држава практично која што според новите директиви го потпиша договорот и веќе имаме операционализација, така да тоа беше клучниот сегмент во делот на Преспа форумот. Генерално Преспа форумот е создаден за да се развива диалог за многу отворени прашања. И тоа е суштината. Само преку диалог се решаваат и најтешките и најсложените прашања. И факт е дека сето друго кое што не представува диалог, може би јакне одредени структури во државите, меѓутоа на крајот немате резултат. Диалогот секогаш дава резултат кој што има основа за напредок на државата. И тоа е клучната порака што се праќа од Преспа форум. Дали ваков диалог можеме да очекуваме помеѓу власта и опозицијата, да преминем на тема уставни измени? Кои се вашите прогнози, кои се вашите очекувања, како целиот овој процес ќе заврши или би требало да заврши за добробит на граѓаните? Кога го споменавте диалогот, убаво почна диалог власт-опозиција, некако последниве денови... Две клучни работи се во однос на остварувањето на националните интереси. Во секоја држава, па и во Македонија. Прво и основно мора да имаме единство околу стратешките интереси. Политиката може да има разлики во концепти и така натаму идеолошки пристапи на многу теми. И тие не се одземаат. Меѓутоа сметам дека за стратешките интереси мораме да имаме заеднички пристап, заеднички став. И затоа тие стратешки национални интереси се врвот по кој што сите ние треба да се движиме. И секако дека диалогот во општеството е многу важен по сите теми, доколку имаме одредени спротивставени мислења, во услови во кои што нема политичка партија во државата, која што понудила некаков поинаков концепт отколку патот кон Европската Унија, тогаш и одговорноста кон политичарите и политичките партии токму во тој правец. Да направат се низ диалог и да ги отворат перспективите на државата, да ги отворат перспективите на граѓаните. Бидејќи тоа е наша одговорност. Огромното мнозинство на граѓани на Република Северна Македонија посакуваат да бидеме дел од европското семејство. Затоа што првенствено нема друга алтернатива. Овој простор од нашиот регион ја остава не целосна република, односно Европската Унија, доколку сите ние, дали Република Северна Македонија, дали Црна Гора, Србија и така натаму, не бидеме дел од европското семејство. И во тој дел сметам дека добро е што се започна со диалогот, конкретен диалог. Добро е што лидерот на опозицијата и генерално опозицијата прифатија дека треба да имаме уставни измени. Тие уставни измени дека треба да се случат час поскоро, бидејќи во овие интегративни процеси е многу важно да се искористи политичкиот момент. А сега имаме поволен политички момент во делот на забрзувањето на евроинтеграцијските процеси
и сметам дека и повикувам, апелирам, политичките лидери да ги остават на страна собствените интереси, личните интереси, теснопартиските интереси. Тие можеби на краток рок ќе донесат некој поен плюс. Меѓутоа ќе направат несогледливи последици на долг рок за граѓаните. Одлуките за членство на Република Северна Македонија во европското семејство не се одлуки за политичарите, не се одлуки за поединци, не се одлуки за, не знам, бизнис заедницата и така натаму. Тоа се одлуки за сите нас. Пред се за обичниот граѓанин, за обичниот работник, за обичниот земјоделец и нормално дека и за секој еден кој што се занимава со стопанство, со бизнис, затоа што европските стандарди ќе создадат можност за економски развој. Бидејќи Европската унија во суштина пред се е мир и стабилност, понатаму е европскиот прогрес и мислам дека низ процесот на преговори кој што се отвори, ние практично ќе можеме да ги изградиме тие демократски капацитети на институциите. Ќе можеме европските вредности да ги направиме дел од институциите на Македонија. Затоа што не можеме да оставиме дека тој процес на преговори е нешто имагинарно кое што секој од нас треба да го замислува. Напротив, преговорите со Европската унија треба да биде нешто што секој од нас ќе го почувствува. Процесот на дигитализацијата, воведувањето на одредени стандарди кои што се стандарди на Европската унија во институциите, граѓаните и ги посакуваат и ги препознаваат. И во тој контекст сметам дека овој диалог треба да продолжи, да се расчистат одредени дилеми, одредени стравови, ако сакате, ако ги имаат политичарите, и да носат храбри одлуки, бидејќи граѓаните очекуваат храбри одлуки. Лидерите, водството се тука да носат храбри одлуки, визионерски одлуки, одлуки кои што ќе ги отворат перспективите на граѓаните во следните години. Инаку, ако сакаме да дебатираме за политички прашања, има многу политички идеолошки теми во кои што можеме да разговараме, да се разликуваме, меѓутоа тоа никако не смее да бидат националните интереси на државата. Случајот со нападнатиот председател на едно од бугарските здруженија во Струшко би сакал да го прокоментираме, иако МВР експресно го најде сторителот, го реши случајот. Некако во Бугарија повторно проба да му се даде по-друга димензија на целиот случај. Имате ли контакти со нивното Министерство за внатрешни работи? Како е неколку дена после нападот, после вашата истрага и завршница на целиот случај? Ете, видовме викендов имаше и протести и таму се користат овие случаи за дневно-политички поени. Сметам дека тука граѓаните се некако изморени, имаат чувство дека секој таков мал инцидент ќе добива големи размери. Јас сметам дека ваквите случувања секогаш се користат од одредени групации, пред се националистички групации кои што се борат за себе си, не за државата и за еднината, да бидат злоупотребени. И кај нас и во Бугарија. Во Бугарија тоа е многу поекстремно, можеби. И ако гледате дека токму тие политички сили кои што најмногу злоупотребуваат вакви настани за дневно-политички цели, не се баш добростоечки на политичкиот пазар, би рекол, и во Бугарија. Важно е дека, прво и основно, никој апсолутно во оваа држава, во Република Северна Македонија, не смее да напаѓа никого од било кои причини. Дали се македонци, дали албанци, дали турци, дали роми, бошњаци, срби, секој еден кој што живее во Република Северна Македонија треба да ги ужива сите права и да ги има сите обврски да ги превземе во државата. Према тоа, ние го, и јас лично, и институцијата го осудуваме ваквиот чин на напад на лице и исто така апелираме дека граѓаните да не посегнуваат кон вакви настани, без разлика што тие се случуваат и ќе се случуваат и понатаму. Експресно се реагираше, како и во сите други случаи на нарушување на јавниот ред и мир, напади и така натаму. Сторителот е
идентификуван, приведен, преземени сите мерки, случајот целосно затворен, поднесени и соодветни поднесоци, исто така во консултации со јавното обвинителство, и тука е затворена таа приказна. Секако дека тие злоупотреби кои што се прават на ваквите настани, да дополнително ги разгорат тензиите. Ги разгоруваат тензиите, да ги нарушуваат односите, не водат никаде. Јас затоа сметам дека никако тоа не треба да биде основа за рушење на односите помеѓу двете земји. Институции се тука и треба да си функционираат нормално, дека во било каков, прво апелирам тоа да не се случува заради тоа што знаете дека ќе има енергичен одговор во овој дел, меѓутоа и злоупотребите и тензиите кои што се предвидуваат не смеат да бидат одлика на односите помеѓу двете држави. А воедно сакам да укажам дека силно се спротивставувам на секакво можно поценување на македонската држава и македонскиот народ од било кого, па и од Бугарија. И нема ниту една цена која што може да биде доволна за да речам биде толерирано понижување наше, национално, на македонскиот народ, на македонската држава и така натаму, и во тој правец исто така преземе низа на мерки и активности доколку се случуваат вакви работи. И јас очекувам дека по политичкото стабилизирање во Република Бугарија ќе се развива диалогот, ќе тргнеме кон подобрување на односите, бидејќи сепак главните политички чинители ја праќаат пораката на тоа дали треба да одиме напред сите заедно. И мислам дека повеќе од јасно е дека градењето на меѓусебната доверба е важно не само за нас како држави, туку е важно и за целиот наш регион. Доволно е изминатиот период, изминатите години, кога целиот овој регион премногу посветуваше внимание и живееше за историјата. Дајте сите заедно да направиме се и да ја обезбедиме иднината на овој регион. И министре, сосема за крај накусо за уште една актуелна тема и проблем, тоа беше од ботови објавувани фотографии на социјалните мрежи изминативе денови, но вчера и Ковачки од ВМРО ДПМН излезе со тоа дека униформирани лица од Косово влегувале во Македонија. Би сакал ваш коментар околу тоа. МВР излезе со демант, меѓутоа да не ја заобиколиме оваа доста важна тема, бидејќи нели тоа што се случуваше на социјалните мрежи некако беше игнорирано од луѓето, меѓутоа вчера излезе и представник на опозицијска партија. Тоа го знаете, лажните вести, говорот на омраза е одлика на едно друго време. Меѓутоа, за жал, и денеска се продолжува со ширење на такви или креирање на лажни вести. Јас не сакам Македонија да биде држава која што ќе не препознаваат во светот како држава во која што трнуваат лажните вести или таа е извор за лажните вести. Апсолутно сметам дека и одговорноста на сите, пред се одговорноста на нас политичарите кои што излегуваме во јавноста, треба сериозно да внимаваме на тоа како реагираме. И апсолутно сакам да демантирам, уште еднаш да потврдам дека никаква врска нема тоа што беше напишано од страна на господинот Ковачки. Ние имаме склучен договор за политичка соработка помеѓу Република Северна Македонија и Република Косово. Се случи тој немил настан, знаете дека цело семејство практично го изгуби животот во реката Лепенец, и сметам дека во моменти кога имате тројца починати граѓани на Република Косово и кога сите ние работевме за да го пронајдеме возилото, да видиме каква е судбината на луѓето, од друга страна представник на опозицијата излегува со една објава која што нема врска со реалноста. Таму имаше неколку полициски службеници кои што заедно со македонската полиција започна потрага заради побрзо
наоѓање. Инаку сакам да напоменам дека посветеноста на специјалната антитерористичка единица Тигар, на припадниците, деноноќната работа, вчера вроди со плод со пронаоѓањето на возилото и сакам да им одадам признание заради тоа што и долготрајно и пожртвувано практично работеа ден и ноќ за да успееме да помогнеме колку е можно. За жал, исходот е таков каков што е, меѓутоа ние како институција сме тука и подготвени во секој момент и за секоја потреба да стоиме на страната на граѓаните. Така да, еве уште еднаш ќе апелирам посебно од луѓето кои што треба да бидат најодговорни во ова општество. Немојте преку лажни вести. Тоа нема ништо добро да донесе за никого, нема да донесе добро ниту за државата, а креира и еден систем кој што делува збунувачки на граѓаните. Така да, и апел до граѓаните секогаш да ги следат информациите на релевантните институции. Ви благодарам за гостувањето, посакувам успешен работен ден и успешна нова работна недела. Ви благодарам, убав ден и на вас и на гледачите на Македонска телевизија. Благодарам. Уште еднаш беше тоа гостувањето на министерот Оливер Спасовски. Дадовме одговори на секако дел од актуелните теми. Со министерот се гледаме повторно во студиото на Македонија на Аутро, со оглед на тоа дека одновара секогаш актуелни и важни вести и информации за граѓаните.